Во ова истражување на Центарот за граѓански комуникации „Јавен надзор над јавните набавки“ се анализираат три конкретни тендерски постапки кои отвораат прашање за транспарентноста, законитоста и одговорното трошење на јавните пари. Третиот случај се однесува на изградбата на затворениот училишен базен во општина Чаир, вреден 890.000 евра. Иако договорот бил пријавен како целосно реализиран, теренските проверки, спроведени шест месеци подоцна, покажале дека објектот сѐ уште не бил целосно завршен. Во надзорните извештаи биле евидентирани недостатоци, а за финалното тестирање недостасувале основни приклучоци за вода и електрична енергија. На хартија готов, во реалноста нецелосно завршен. Целото истражување е објавено на нашата веб страница ccc.org.mk. Ако и вие сте забележале неправилности во јавните тендери, пријавете ги кај надлежните институции или на нашата електронска адреса центар@ccc.org.mk. Ова истражување е спроведено со финансиска поддршка од Амбасадата на Кралството Холандија во Скопје.